вечер, драги мои, добре ни дојдовте во најновото издание на играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва нашата седумка изнесува над 10 милиони 600 илјади денари. А па доколку сте ги уплатиле своите седум среќни броеви, останете со нас до самиот крај. Ајде најпрво да ги поздравиме членовите на комисијата кои што ми прават друштво во среќното студио во Канал 5 телевизија. Добро вечер за вас. Господја Елизабета Лотич Микулец е вечерва во улога на претседател. Бети, дали можеме да започнеме? Да, Маријана, добро вечер на сите гледачи. Сѐ е во ред, извекувам да може да започне. Така. Одиме најпрво со краток џингл, останете со нас. Ајде да се информираме сите заедно за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 94-то коло е 2 милиони 870 550 денари. Има одиграно 95 685 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 435 275 денари, а фондот за седумка над 10 милиони 700 илјади денари. Топчињата може да паднат токму сега. Драги лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број, а ова наше најново лото извлекување го започнуваме со бројот 20. Заокружете го бројот 20. Ајде, одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 26. Го извлековме бројот 26. 20 и 26. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот број. Продолжуваме со бројот 28. Запишете го бројот 28. Четвртиот број е на ред. Следниот извлечен лото број е бројот 18. Го извлековме бројот 18. Веќе имаме добивки со четири погодоци над 60 четврки. 300 денари изнесува оваа добивка. Продолжуваме со петиот број. Следниот извлечен број е бројот 24. Заокружете го бројот 24, да видиме каква промена ќе направи овој број. Имаме 14 петки, сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Го извлековме и шестиот број, тоа е бројот 32. Заокружете го бројот 32. Овој број ни донесе една шестка, многу добивки со пет и четири погодоци. Уште само еден број до крајот на извлекувањето. Некој си чека само еден број за седумка. Последниот извлечен број е бројот 2 и да видиме што ни носи овој број. Останавме на една шестка, многу добивки со пет и четири погодоци, добра шестка вредна над 300 илјади денари. Ова се среќните броеви: 20, 26, 28, 18, 24, 32 и бројот 2. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 2, 18, 20, 24, 26, 28 и бројот 32. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај, а извештајот ни покажува дека со шест погодоци имаме една добивка со вредност од 303 413 денари. Со пет погодоци имаме 93 добивки со вредност од 2175 денари и со четири погодоци имаме 1413 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 11 милиони 30 илјади денари. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија, Канал 5 телевизија, до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Една шестка вредна над 300.000 денари и многу добивки со пет и со четири погодоци. Уште еднаш честитки. На оние кои што не се најдоа на нашата среќна добитничка листа, ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе ве прошетаме малку до Кочани, и тоа до продажното место Анафил, едно од најсреќните продажни места кога станува збор за добивките од игрите на среќа на Државна лотарија. Ајде да слушнеме колку луѓето во Кочани играат игри на среќа и што велат за најновиот Instant Loss Титаниум. Само да ви покажам. Ова е најновиот Instant Loss. Лос кој што ви дава можност да си освоите фантастичен автомобил. Значи, во прашање се седум автомобили Ford Focus и седум автомобили Ford Kuga. Ајде. Ајде да го погледнеме прилогот, па се враќаме во студиото. Државна лотарија започна нова среќна офанзива од 1,5 милиони евра во оптек е лозот Титаниум, кој може секого да му донесе титаниумска среќа. Лозо Титаниум е нова огромна можност за играчите пред празниците да се соочат со среќата и големи добивки. Титаниум предвидува седум автомобили Ford Focus Titanium и седум автомобили Ford Kuga ST, по 30 награди од 50.000 денари и вкупен награден фонд од фантастични 95.341.575 денари или 1,5 милиони евра. Каква е заинтересираноста за Лозо Титаниум? Па заинтересираноста е голема, луѓето сакаат да гребат и да добиваат, а ние сме продажно место што се рачуна за среќно место. До сега имаме шест коли паднати кај нас, а Титаниумот е нова и верувам дека ќе има голема продажба и големи добивки. Дали сте запознаени со новиот лос? Да. Како се вика? Титаниум. Знаеме и знаеме дека е 1,5 милион евра добивка. И мора да го играме за да добие секој. Кој игра, тај добива. Да. Играм. Играм. Празничната еуфорија само што не започнала. Државна лотарија ветува среќа на речиси половина милион играчи, на кои ќе се поделат седум Ford Focus Titanium и седум Ford Kuga ST и многу други празнични награди од вкупниот 1,5 милиони евра вреден награден фонд. When lights go down. И ние, леле, бе, ја знаеш, абе, човек, да, онака, ман, акордите, текстот, како. Слушај, ја ги знам првите две строфи, ти гледај другиве две, во 5 до 12 ни донесе пред настап, ти текнува, ние вежбаме у позадина, други изведувачи доаѓаат, ние вежбаме кај песен да сте. И испадна супер, така да тука живот ми се скрати. Краде ми те цеста, краду ми те људи, свако помало до смеха твог посуди. Седмо небо. Така, бидете со нас утре вечер во 22 часот и 30 минути на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Седмо небо, Rocky and Friends. Ве очекува навистина убаво интересно издание од ова шоу на Државна лотарија. И не заборавајте да го пронајдете среќниот Instant Loss Titanium во најблиското продажно место со кое што соработува Државна лотарија. Имате шанса за 100 денари да си возите прекрасен автомобил, Ford Focus или Ford Kuga. Е така, ајде сега стигнавме до втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, останете со нас до самиот крај. Сѐ е подготвено и за ова наше извлекување. Најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното 94-то коло е 498.840 денари. Фондот на добивки е 249.420 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 5.090.000 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Првиот број на Џокерот е бројот 9. Вториот број е бројот 7. Третиот број е бројот 5. Четвртиот број е бројот 8. Уште една осумка. И како за крај, запишете го бројот 1. Ова е комбинацијата. 975881. 975881. Ајде, за кратко ќе го имаме и официјалниот извештај, да видиме колку среќа тука сме донеле во ова наша џокер извлекување. Извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 16.674 денари. Со три погодоци имаме 29 добивки со вредност од 1150 денари. Со два погодока имаме 306 добивки со вредност од 109 денари и со еден погодок имаме 2756 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло, нашата џокер премија ќе изнесува над 5 130 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Се гледаме идниот пат. До видување.